Се слушаме? А, добро. Е, па добре дојдовте на деветиот, тоа е седмиот, неофицијално деветиот, поред Пич Прич, бидејќи ги броиме и двете срамоти. Благодариме што дојдовте вечерва. Аплауз. Драго ни е што сме во вакво прекрасно окружување со звуците на брановите зад нас и со многу интересна вечер, како што гледате, веќе вечерта многу ветува. Ана, да ни кажеш нешто околу тоа, еве, за тие што не знаат што е Пич Прич. Се слуша? Тука се слушаме. Добро е? Да пеам. Значи, Пич Прич, како што многу пати веќе сме кажале, е настан во кој што, чија цел и кој што беше поттикнат од желбата да се промовираат и да се нормализираат женските искуства, односно да се тргнат до оние така наречени женски теми од рабовите на рубриките и на секојдневието и да се прозбори за нив, да се внесат малку во центарот на збиднувањата. Денешната тема ја нарековме длабоко во ноќта, затоа што ноќта е времето од денот, или од денонокието, кога се случуваат многу убави и многу страшни работи. А понатаму исто така, па, ќе ме дополни? Добро, исто така ја одбравме темата, бидејќи е така малку сексуљава, па мислевме дека можеби ќе ги натираме гостите да кажат нешто повеќе за себе, тоест да се соголат пред нас. Успеавме. Да. Буквално успеавме метафорично, ке видиме. Мислам дека не ни оди лошо. И исто така, бидејќи Пич Прич е концепирано како раскажување женски приказни, жената некако симболично секогаш спаѓа во доменот на ноќта, т.е. на она што е мистично или непознато. Тоа не е бидејќи жените се мистериозни, туку е тоа бидејќи патриархалната историја и општество ги прави такви, т.е. не ги истражува, не знае ништо за нас. И затоа и истражувањата, например, околу нашата сексуалност се уште се така на се уште се развиваат. Така што можеби денеска ќе дознаеме некои работи околу, па не знам, јас се надевам дека ќе биде така пикантно, меѓутоа и да не е, секогаш Пич Причовите се многу интересни, бидејќи никогаш јас и Ана не знаеме појма што ќе се зборува. Не знаеме, концептот е технички секогаш ист. Задаваме тема која што, како што веќе кажавме, е длабоко во ноќта и нашите избрани гостинки потоа раскажуваат по свој избор фиктивна или вистинска приказна или мешана приказна од свој живот во рамките на десетина минути. Што тие ќе ни раскажат и на кој начин ќе го ја интерпретираат темата, сега ќе видиме сите. Време да ви ја представам нашата прва раскажувачка од мојата лева страна, тоа е Далори или Долорес Атанасова. Еден аплауз. Бидејќи сме во Охрид, вечерва имаме изворна охриѓанка со нас. Долори е, Лори, јас така се ја знам, е поетеса. И исто така професорка по англиски јазик, јас Долори ја запознав Лори. Зашто се викам Долори одеднаш, не знам. Имам трема. Лори се ја запознав на постдипломските студии, бев воодушевена од незината непосредност и страшен кул. Така што да видиме што ќе ни раскаже вечерва Лори. Повели. Благодарам. Кога раскажувам приказна, јас најчесто тоа го правам со некој поетски занес, онака, нели, поет и тоа. И пред некој ден на керка ми раскажувам една приказна, односно случка некаква, и тоа го развлекувам така до небото и назад, и керка ми викаат: мамо, слушай, ако раскажиш вака, гезианке се фрлям в езеро. Значи, приказните имаат кратка, долга верзија, имате приказни кога се раскажуваат, онолку приказни колку што има раскажувачи и така натаму. Кратката верзија ја користам секогаш кога имаме некој надпревар во друштво, да кажеме, например, кој имал најкраток состанок со некого. Долгата верзија оди од прилика вака. Знаете, она на 16 години. На 16 години знаете се. Просто се. На 16 години никој друг ништо не знае. На 16 години шетате наоколу со токав надпис на чело, кој вика: остај ме, несватена сум.
На 16 години исто така стоите на тој работ од сето тоа демек знаење и ве лупаат хормони, кој јапонски хардкор, кој слушал знае, тоа е едно брзо, бесно, нејасно, не знаеш зашо постои, ама тоа е. На 16 години, на мои 16 години, во комбинација со мајка ми и незината упорност, накратко и најблого кажано, хистерија. Меѓутоа, мајка ми знаеше дека јас имам една слабост. Од секогаш сум била наклонета кон човекот. Човекот, она што е, она што може да биде, немав ограничувања, немав предрасуди, секој има право на се и така натаму. И, нормално, ме чекаше, ме демнеше да ме фати токму на тоа. На таа моја слабост. Иначе, кога сме кај мајка ми, мајка ми е човек кој има многу добри намери. И ја знаете она старата дека патот до пеколот е поплочен со добри намери, е па мајка ми го има асфалтирано тој патот. Ме чека онака да ме начека во некој добар муд, пошто нели 16 години, и ме начекува. И ми вика, знаеш шо, Лори, абе, имам една пријателка, има дете, многу е срамежлив, многу е повлечен, ај некако, ако сакаш излезите некојаш заедно, негде, ојте, со друштво, ова, она, нешо. И јас, мислам, мајка ми продолжи со описи, продолжи онака, мислеше дека цело време сите тие описи ќе ме убедат. Не знаеше дека всушност ме имаше на срамежлив и повлечен. А ме имаше на срамежлив и повлечен, затоа што јас, кога се преселив од Германија во тогашна Југославија, еден краток период од својот живот бев многу срамежлива, многу повлечена, грдо беше чувството. Дел беше затоа што не го знаев многу добро јазикот, а дел затоа што не бев на иста фреквенција со средината и долго после тоа и не бев. Како и да е, и викам на мајка ми, окей, не е проблем, ќе излезиме, важит, и одма ми текви дека всушност имат проблем. Ако го изнесам надвор в град со друштво во моје, моето друштво беше, нели, онака, ние слушавме гранч, фуравме некоја мода, нормално на сета таа колоќа, што би се рекло, разбирливо беше дека ние би биле отворени кон другиот и секому би му помогнале. Арно, ама, мислам да ги земиш, да го земиш некого кого не го познаваш, таков срамежлив, повлечен, во моето друштво, прво постоеше шанса да го изфрустрираме со муабетите. Мислам, ние меѓу себе се фрустриравме често со муабетите. Второ, имавме некој интернет хумор, опасен беше за, ајде да речеме, аутсайдери. Окей, одлучвам, викам, нема да излеземе, ќе ме на кино. И викам на мајка ми, ќе ме на кино, кажи и на другарка ти, ќе се најме тогаш и тогаш и ојме на кино. Мајка ми пресрекна, шо да ви кажам. Мисија успешна. И сега тука следи оној момент што ќе правиме муабет кога ќе се видиме пред кино на Охрид. 15 минути пред почетокот на филмот, ние фино лепо се наоѓаме. Мојот, ајде да речам, дејт, облечен во бела панталона, бело кошулче, бели патики, бела джинс јакна. Јас мрак, бичим Wednesday од Adam's Family. Лошо, ужас. Окей, и почвам јас некој глупо, онака неврзан муабет, слушај, го гледав филмов, а ке оносев на зелена карта. Тоа време беше зелена карта, хит, онака, ово така ли, монада малце филмчето, ама супер, и редам такви муабети, ово и нешо не одржи многу контакт очи в очи, нешо те лево, десно, горе, долу. Окей, си викам, ке купам карти ми, вика тој. Гледам дека го реметам со овие неврзани муабети, тој кој да имаше некој список во глата од мајка му зададен од дома, инструкции, и јас го реметам со муабети, бе, окей, му викам, оди. Одна билетара, се задржуј таму појке, 2-3 минути, 4, шо знам јас, време во врви, филмов ке почнит.
Гледам на кај билетарава, билетарава зачадена од тој некој чат од цигара внатре, внатре средовечна жена, плавуша, минивал, со цигара во уста, несмасно ставен креон, и нешто го гледат, нешто го пулит, лево, десно, и онака готово, пукат бунтовников во мене, борецов за правда, сикам ова си живљават со него. И одам таму и викам, добро жено, шо е толку тешко, две карти да продаеш, да влеземе во киново, да си огледаме филмов, мислам, тебе ак не ти е денот, не мораш нас да ни ја расипиш вечерта. Ова не гледа така некако накриво, му ги дават картиве и, ојме, јас видно изнервирана, нешо наоштрена, ојме, нака кино салава, му викам, леј, како ме нервирае вакви луѓе, влегвиме во кино салава, веќе е темно, нели, само што не почнал филмов. И ојме низ редов се пробиваме, јас онака стишувам до шепотење, му викам, леле, една да виш како ми изнервира пред некој ден во продавница, бе истово, истово, леле, јас не знам шо име на луѓево. И седвиме, седвиме, и јас викам, леле, колку сум негативна, чекај, морам ова да го тргнам настрана, пробвам да го стишам тонот, и му викам, супер е филмов, ке ти се бендисат филмов, супер е, одличен е. И седиме, почвит филмов, на екранов гледаш маш и жена во такси, си викам, мајко му, не почваше бе вака филмов, а, ама ми теквиту ствари, дека јас кога гледав викендот, доцнев. И него ни фатив почетокот од филмот. И викам, окей, голем град, нешо овие, не знам, не ги видов после во филмот, али нема везе. И седиме онака, тој здрвен, до мене, гледаме во големово платно. Одеднаш некој подзади вика, ајде бе, ајде! Сикам, шо ајде, маш и жена седет в кола, се возет во такси, шо е, ајде, ајде, работава, не разбирам. Следен момент, женава му се смешкат на мажов донезе, става драка во меѓуножјето, откопчвит патент, однатре, пап, онака, ко марионетка на Федер од кутија, Jack in the Box, излегвит огромен пенис во полна ерекција и ова се наведвит на, над органов и тука се прекинвам. Во глава едно гласно, бучно, фак, порнич! Ака свакам дека сум го однела типов на порнич. Во истиот момент сваќам зошто кино салава била затемнета нормално за да не видиш кој е таму во тие. Зашто сиве се 30-ти на луѓе во кино салава само мажи? Го фаќам за крагната од јакнава, го влечам низ редот, се сопкаме на некој од тие обтегнатите мажи во седиштата, едниот ми вика, сејте бе, сејте, сега ќе почне интересно да... И јас му викам, мрш бе, истрчуваме надвор од тоа темнината на киносалата, надвор на светлото од влезот. Јас почнувам хистерично да се смеам. Се вртам со смеење на кај билетарката и викам, добро му, заш не гукна шо е работава. Ова со истиот мртов поглед ми викаат, ам деца жове знам. Ужас. И онака се смејам јас истерично, во меѓувреме се вртам на кај мојот дејт во бело и тој е веќе бел и во лицето. И сваќам на колку можни начини, всушност, јас сум го изместила типов. Сваќам дека тој може да ова ќе го свати ко шега некоја, ко јас да се заебавам со него, ко јас онака да се изживувам со него на истиот начин како билетарката која ме налуди и така натаму. И почвам една цела тирада, објаснувања, извинувања, па не беше, па тоа, па ова, и сваќам дека у ствари нема смисла сето тоа. Сваќам дека нема потреба јас повеќе да објаснувам, сваќам дека штетата е веќе направена. Измислувам во моментот дека треба да одам кај другарка ми по книга, за нашкола што ми треба, и тој ми викат, окей, јас ќе си одам. И јас одам длабоко, во ногта на кај зерото, ја бирам таа темнина, а тој ја бира патеката десно,
od kino salata, po koja jaz nikogaš ne odev, od tamo imaš jedni gusti grmuški, jedni ogromni borovi drvja i prosto izgledaše kako toa mesto da golta svetlina. I to je si zamina tamo, taka tivko nemo, ko neko je oblače belo, во тоа темнината и изгледаше всушност како не само што голтаа светлина тие боровите, туку како да го проголтаа и него. Вечерта длабоко во ногта си леже во кревет и си размислував на колку тоа можни начини всушност јас сум го осакатила. Се надевам дека е окей. Сериозно. Се надевам, дека е окей, не знам. Всушност, не може нешто толку невино да го однесам толку длабоко во ногта, како него. Години подоцна, деновиве, седам на тросет дома, онака си гледаме со телевизоров, ништо посебно, по дома луѓе, онака фамилија, го слушам мажот ми, како збори со мојата 16 годишна керка. И вика, еј, абе слушај, имам еден колега, има син, много е срамежлив и повлечен, абе, да излезите заедно, еве, мојте, например, на кино да го однесите, со друштвото. И во мене повторно едно онакво гласно, хистерично, фак, не, станувам и тропам некоја ноторна глупост, типа, не, та, нема да може тоа, сите излегувања и се испланирани до октомври 2074. Тоа е тоа, благодарам. Слушав? Да, сега е окей. Благодариме Лори за оваа убава приказна која не врати во времето на белите Тексас јакни. Мислам дека да, имаме травми сите од 90-тите. За среќа сега порното е многу подостапно, па поедутирани се младите, не може толку многу ми се чини да се истраумираат. Таман. Нашата следна раскажувачка има докторат по родови студии. Позната е како фем герила, една од најактивните борки за женски права и во јавната сфера и на интернет, кој што исто така јавна сфера. Активистка, феминистка, активистка за ЛГБТ и права, Ирена Цветковик. Повели. Фала. Ја... Се слуша? Ја морам да кажам дека кога тоа почна пич-прич, имав некое предчувство дека еден ден и мене ќе ми дојде редот. И многу ми беше трема и бе вознемирена и така некако и мене во глава секојаш мајка ми дзвонеше, како би рекла, леле, ама би Ирена, малку ние те знаеме сега уште на сцена, ќе се фалиш цело Скопје те збори. Ама после пич-прич продолжи по други градови, кај беше тоа Штип, Битола... А не. Ке биде Куманово, еве го Охрид. И кога ме викна Руми и Јана да дојдам во Охрид, си викам, добро е, нема да биде Скопје, нема да ме збори цел град, се спасивме ја и мајка ми. И еве тука пред публика пуна скопјаништа. И тоа ти се вика курвата среќа. Живи се. Окей. Сакам да раскажам една многу едноставна приказна која баш се случи тука во Охрид и тоа ми ме потикна да ја раскажам. За мене беше многу важна и после таа случка кај мене јас се променив многу и она што како сега ме представи е резултат може би во голема мера на таа ситуација. Она што научив од таа случка е едно дека, нели, срамот и стегите се нешто кое што, од кое што се опуштаме во ноките. И втората, она најбитната лекција е дека колку длабоко ќе заплувиме во ноките, веројатно најмногу зависи од тоа колку ќе се ослободиме од тој срам и тие стеги кои што ги носиме во себе, особено ако веројатно женските тука во публиката многу подобро ќе ме разберат.
Инаку, јас сум дете на разведени родители и тоа ми е некако постојано ми беше повторувано додека растев, кога може да забуре и некој такво нешто. И стално ми викаше, тоа беа зборовите на мајка ми. Аман би Ирена, цел град ке те збори. Таквите како тебе, кон таквите како тебе построго се суди, тебе дупло ке ти судат. И тоеш не ги разбирав до крај баш тие зборови, ама нешто сваќав дека тук таму треба да се подприберам во одредени моменти. Во градинка, еднаш децата ми направи една таква ујдурма. Кај нас во мојата група во градинка имаше едно правило. Хиерархиски девојчињата се редевме според еден многу јасен критериум, должина на коса. И сеа имаше една емче, до овде коса. Она не беше главна. Сеа веројатно ви е јасно кој беше последен тоа. На мајка ми стварно избукти се да ме чисти од вошки. Ми викаше дека една да е утетово мене на глава ке мислите, ми шишаше машко. И ја така, со кратка коса машко шишена, емче со долга. Вајда ви јасно дека не поминувавме многу време заедно. И еден ден доаѓа и ми вика, ке играме сите деца свадба, окей. И ми вика, ти ке бидеш невестата. Јас невестата. Сега, колко и да не ти се верува, убаво ти ја сакаш да се веруваш во тоа. Супер. Кој ќе биде младоженецот? Не знам, едно дете исто толку небитно ко мене. Името не му го памтам. Али емче си треба памтиме. Добро, и како играта? Се фативме сите за раце во круг, ја и он први. И орок играме и свртевме едно кратко орце во занимална. И ми вика, емче, сега треба се баците. Не можам, срам ми е како така ќе се бацам, не долази во обзир. Ама сите деца почна, ајде, ајде, таква играта, таква играта. И не можеш, тоа е пиар притисок онако од врсници, не можеш да кажеш не. Собрав сила, нешто, се допревме. И кога почнаа сите да се смеат на глас, сватив дека тоа смеашо се задржува, дека они си биле договорени, дека е намешталка за јајово и да се бациме и ние да се смееме. И они да се смеат. И сега тоа беше мојата прва свадба, не помина славно. Денес и јас сум исто сингл мајка, разведена, така што и втората не беше нешто сјајна. Али, делем, во тој момент учителката слушна веројатно групно гласно смејање, улета у занимална и вика, што се случи, дозна што се случи, него онака шалливо по глава, кој кај нас на шала што те тепат. Абе, мангу педен, бегај таму. Се сврте кон мене, ме фати за рамо, ме повлече на страна и го знаеш оној поглед кога ти кажуваат нешто многу сериозно и уповерење, ми дојде и ми рече, тие работи но ќе се прават. И ме пушти. Добро, тогаш моите уште беа во брак и као експерти по брак, кај нив доаѓа сите сингл другари и другарки да си ги покажат своите кандидати и кандидатки, овие демек експерти веве, што после две години се разделија, да им кажат може или не може као искусни. И на сите им вика, а, супер, ова, прođе ово, она, и кога се знаеш, млади, занос, тука уште љубовта е супер, на ручек почнува бацување, гушки, допири, се викам, нели бави работи, денја се прават, денја не се прават, ноќе се прават, ништо не ми беше јасно, ама тоа цело време повторување на мајка ми, тебе дупло ке ти се суди, леле би Ирена, пребери се. Оно што после некој време го научив е дека на таквите, на кои што дупло ке ни се суди, можеме да правиме работи ноќе, само со тие со кои што денје светот не гледа. И од тој момент натаму, влагав од врска у врска све со години. Све долги врски, моногамни, многу, многу денски, многу поредко, но кни. Имав прв пат секс со мојата исто две годишна врска, негде кон крај на средно. Ништо посебно. Трапово, глупо, не знам што да правам. А имаше вака едно огледало и си се гледа во огледалото. И вака тоа физички све изгледаше добро ко на филмови. Ама тука ништо не осекеш. Малце може да заболи и тоа е тоа.
Последна година, од нигде никаде, тоа не знам како се деси, доживеав оргазм. И викам, ау, ова било многу добро, бе. Јас сакам вака секој ден. Ама како се, нели, треба дечко да имаш, треба врска. А у исто време почнав и врсниците некако поинаку да ги гледам. До тогаш ти е битно по кафе, како се вика, кај живее, кај учи, со кој се дружи, кај искача, шо музика слуша, што чита. Сега само тело. Ништо друго. Тоа ти е само важно. Ипак, на мајка ми зборовите. Аман, бе, Ирена. Прибери се цел град, ке те збори. И во принцип тоа и го праве, влегува во врска за да, нели, можам да имам секс. И приказата која сакам да кратко да ја раскажеме, тука во Охрид доаѓам, си го гледам еден симпатија, Зоки, супер, си поменуваме супер на журка, доаѓа да се запознаеме, гледам заинтересиран, ја таман излезан од една врска, викам, јас нема да чекам многу. До следново, пошо више и се полюбивме и се, взема телефон, ке ти се јавам утре, супер. И не се јави. И се да бидам вака искрена, пак така поверење меѓу нас, Зоки у принцип беше онака површен, глуп, не ја знам некако неинтересен, лоша смисла за хумор, спортист, се шо не икам. Ама нели, мора дечко да ти биде. Не се јави и викам се, знаеш која ќе имам секс со мене? Никад. Го нема во недела, во понеделник, то не куп, сабота доаѓа, па се јавува. Ајде пак кидеме на журка, кидеме. Втора, следна недела пак не се јавува во сабота и така три саботи поред, ние се гледаме, ама јас нема шанси да имам секс со него. Од журка на Велестово кола и тоа изгледа онака. Знаеш, оно, кога седиш и вака ти се рачате за тука да не може никаш да ти протне, се тегнеш, се влечеш, ау. За да никако не паднам во искушение да имам секс со него, од сабота вечер, како ќе се разделевме, тоа е свеќе недела са бајле, до петок, го мрзев, го хейтав, го викав скопски кретен со другарките, што не му смисевме, Зоки сабота му дадовме име, пошто само сабота упијан се јавуваше. А искрено, уопште не ме, од недела до петок мене уопште не ме не достигаше. Он беше од оние, него, као, од овие што се дете на тазе, у тоа време, оние тазе богаташи транзицијски, и така некако зборуваше, брат, важно е пари да направиш у животот, не шупуише. Не е важно каков си, важно е кој си, брат, тоа е ново време. Цело време нешто за Ури Зварен збореше, дека спортист некој белки гргаше. Без врска уопште не ти треба. Ама не сакам дечко да ми биде и сега тоа си го ја као образложувам некако. А сега стварно ти е јасно дека тебе ти треба да ти биде дечко за да можеш да имаш секс со него. И, али, стварно мислам глуп се, али тело. Едни рамена, раце, онакви големи си викаш, да фатија те фрли, да го зграбчиш, да го истрошиш и да го фрлиш пред сабајле да го видиш како лјока живи билки, онака, да се сгадиш. И тоа ја четврта сабота поред. И ја више тука сваќам дека ја више нема да можам да издржам. Он е многу е секси, луѓе, предобро изгледа. Ја не знам како ќе се воздржам у тоа колата таму да се тегнам, влечам. Шо ќе правам? Веќе почнувам и да смислам да му откажам, не идам. Боле тоа не го бега и ќе ме збори цел град. И како се спремам да се облачам, уште се думам, и една од моите гениални идеи тогаш ми светнува, од тие идеи од кои што мајка ми се вадеше од памет, земам пенкало и почнувам по нозете да си ги пишувам сите оние етикети кои што мајка ми кажуваше дека ќе ми ги залепат, ако претерувам. И пишував овца, крава, лесна, гуска, глупа, си изнапишав цела. Ги облеков фармирките. И за мене тоа беше важно, за да имам посилни контролни механизми, дека тоа беше единствениот начин да се спасам од соблекување во колата. Оти ако се соблечиш и ако ти ги види тие работи испишани во телото, веројатно ќе се извади од памети, тек тогаш ќе те збори цел град. Отидов, нели, уште похистерично се трпавме, се влечавме тоа колата, вака седев.
двајцата веќе ни беше јасно дека никад више нема да се видиме, дека тоа е тоа, ова е мачење. Заминав, си дојдов дома, се влегов, се соблакам да се истуширам и се гледам во огледало и ги гледам тие испишени работи. И тоа е првиот пат во животот, кога сум повраќала, тоа да не е од алкохол, туку да едно, не знам, едно чувство на одвратност и срам, од она сознание што ти прави светот и што си правиш сама на себе. Сеќавам дека седав на шолја у ВЦ, така, се осеќав грозно, и ми текна дека кој излегував, си викав, нема ништо, нема да имам секс, него ќе види, ќе го заебам, и си викав, Зоки, не знаеш што пропушташ, а сега седам на шолјата и си викам, Рено, ти никад нема да дознаеш ти што пропушташ. И од тој момент натаму, сватив дека и така како треба да се дозволувам да одам длабоко во ноќта, секогаш кога тоа јас ќе го посакам и кога тоа моето тело ќе го посака, и дека заради тоа, во тој момент кога ќе престанеш да се судиш и гледаш себе си, ќе имаш многу поубав и денски живот заради длабочината на ноќта која ќе си ја дозволиш. Да може цела овие плажи тука да раскажуваат милиарда приказни, после тоа ќе би раскажале од вечерите поминати тука. И кога се враќав од Дохрид, секогаш мајка ми викаше, аман би, Ирена, видиа бела сирење си, шо напри се сунчаш ли, видели ти плажа, што правеше по цел ден? Браво, фала Ирена, стварно за оваа ден инспиративна приказна во која што мислам дека многу од нас се пронајдоа. На повеќе начини Ирена се гледа дека си писателка, има објавено и книга, раскази. А нашиот следен раскажувач е лесно се гледа во публиката. Тоа е автентичниот воин на конј. Ако зборуваме за Александар и Букефалус, тоа го имаме вечерва тука во нашата средина. Кочо Андоновски. Аплауз. Е активист за човекови права, ако не се лажам, првиот што се има јавно аутирано во Македонија. И исто така Кочо Андоновски е и нудист. Па да видиме малку, мислам дека се гледа тоа, но еве да слушнеме нешто околу таа приказна. Благодарам, Румена. Кога Пич-прич требаше да биде тука, на плажа во Оревче, не можев да смислам ништо друго за што би зборел на плажа, освен за она како јас ја доживувам плажата. И за мене плажата е гола. Имав 16 години и во Охрид беше. На вистина. Беа струшки вечери на поезија и таја година Десанка Максимович имаше земено Златен венец на поезијата. Јас се разбира како добар Титов пионер, бев во книжевна младина, бев многу активен и дојдовме, тогаш ми беше веќе трет пат да доаѓам на струшките вечери на поезијата. Уште првиот пат тотално ме откачија струшките вечери на поезијата. Прв пат отидов пред три години пред тоа, кога Ален Гинзберг го зеде Златниот венец и дури му зедов и автограм. Уствари, јас го прочитав, за време на струшките вечери и после тоа, јас не го знаев предходно, бев дете. После три години, кога отидов, Десанка Максимович имаше земено и се сеќам дека тогаш како младини, од книжевна младина, најмногу ги сакавме ноќите без интерпункција, затоа што тогаш можевме да кажуваме наши стихови или туѓи стихови, но ние да кажуваме. Беше една, јас не знам дали некој се сеќава на тоа време пред точно 30 години. Навистина беа многу убави ноќите и таму во таа вечер се собравме повеќе луѓе, имаше од различни држави. Тоа беа такви славија, тоа беа такви баханали, барем јас ги, кој знае мене како ми изгледале како на дете тогаш. Следниот ден требаше да се оди секоја година славеникот, добитникот на Златниот венец во Свети Нау,
кршеше чепот на едно буре со вино и почнуваше да тече вино. И беше тоа најголемата прослава за струшките вечери на поезијата секоја година. Десанка, сега колку можеше, тогаш беше веќе стара, дали друг и помогна, го отвори виното, но за кратко време виното беше во нас веќе и сите почна тоа да се прелева на секаде, све флуидно стана. И една од овие што беше со нас, германка, почна да вика, ама ајде идеме да бараме некаде као пуста плажа за да се бањаме, па ќе се бањаме голи, она е нудистка, повеќето, а, да, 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 да. И некако почна е сите, се собра и одиме, ќе одиме, викам, леле, јас одам, мене смрзна, значи. Како ќе се соблечам гол, ако ми е мал, ако ми се дигне, ако не знам што ми се случи, ми се превртува во стомакот, едва иде вака, одим, а, леле, викам, не, нема, нема да најдеме, јас тело време, нема овде, не, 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 ќе не видат, не. Идеме, идеме, доаѓаме до едно место и тоа, а, еве, овде може. И се симнуваме натаму, она прва се разбира си се соблече, некои други почнуваат да се соблакат, јас нешто копчето, патентот ми заглавува, не можам никако. И во тој момент поминува еден чичко, може би беше на моји години, тогаш чичко ми беше, со бела коса. И веројатно со куче, веројатно го шеташе кучето, и поминува вака и не гледа. Срам да вие, па голи ли се оди, да се облечите веднаш, да се стресивме сите вака и као шо бев облечен, тогаш мислам дека прв пат во животот, не знам дали прв пат, дали јас барем прв пат се сеќавам дека нешто во мене пукна. Дека тоа си реков, па пичка ти матер, одма се собреков цел гол. Одма. И тогаш веројатно сватив дека сум некако панкер, роден. Во суштина, не знам што ми се случи во главата и мислам дека тогаш за прв пат, не веројатно на од како сега од оваа перспектива што гледам, го почувствував тоа менгеме, ја почувствував таа стега која во општеството не дошла како природна потреба, туку дошла како нечија фрустрација, како нечија желба за моќ, нечија желба да ги контролира другите. И како ќе ги, како ќе ги контролира? Ќе ги контролира со она, ќе им го забрани, она за која знае дека не може да го издржат, дека ќе сгрешат. И после тоа секако дека ќе имаат guilty feeling. И секако дека ќе бидат субординативни од истиот момент, кога барем во мислите, ќе сгрешат она што обштеството им вика дека не смеат да го прават. Мислам дека тогаш за прв пат ја почувствував таа стега и за прв пат посакав да ја прекршам. Кога влегов во водата, тоа па, тоа водата околу гениталиите, нели? Тоа пловење, мислам дека таква слобода, тоа едрење, постела од бранови. Но навистина прв пат ја почувствував слободата на себе. Почувствував дека не треба да се срамам од себе и дека нема зошто. И тоа ми го покажа може би германката, не знам, може би она ми беше пример, затоа што она беше најхрабра од сите. Мислам дека исто така, од тогаш многу поинаку, затоа што прифаќањето на телото, на деловите, на оние кои треба да ни се најсрамни делови, гениталиите, кур, пичка, гъс, цицки,
мислам дека прифаќањето на дел по дел од собственото тело, многу поинаку почнуваш да се прифаќаш и внатрешно себе. Затоа што мислам дека забраната од срамот, од голотијата, срамот од нашите полни органи, треба да не дисконектира од нас самите. Кога твоето внатрешно битие е дисконектирано од она со што е обвиено тоа битие е многу лесно за манипулација, тоа битие е многу лесно ќе се фати во туѓите мрежи, затоа што собственото битисување го негира. И мислам дека и почнав многу повеќе и внатрешно да се прифаќам од тогаш себе си. Но она што може би најмногу ме натера да се заљубам во нудизмот и од тогаш сум нудист, е разговорот после. Излеговме од езерото и легнавме на нели тие дивите треви и камења на охридските плажи, особено дивите. Лежевме и разговаравме. Никогаш не сум имал таков разговор јас до тогаш. Бевме како отворени школки. Човечки битија кои меѓу себе комуницираа до длабоко во ноќта. Благодарам. Може, исто само да кажам дека нарабоучение дека треба да се држиме за нашите генитали, дефинитивно. Да, фала ти кучо за ова. И ти се тресеше конјот цело време. Да, ти вибрираше. Да, конјот внимание. Да, јас ке станам малце, извина. Фала ти кучо, панкот не е мртов, дефинитивно. Добро стои, гледаме. Да, а инаку Кочо ни ја пополнува тука квотата за мажи, како што можете да забележите, втор учесник ни е досега што е машко и како што може исто така да забележите, како и секој машко, бараше посебен третман. Мислам дека го оправда. Ајде што еден аплоз. Продолжуваме со Верица Недеска, една од дефинитивно најдобрите и најдокажани актерки од Македонија, докажана и во театар и на филмското платно. Пред известно време магистрираше филмска режија, така? Сценарио. Темата и беше ликот на мајката во македонската кинематографија, така? Како што може да видите, да. Доста е заинтересирана за оваа тематика за која што зборуваме сега. И повели Верче. Добро вечер. Бидејќи малце се плашам да не ми е подолга приказнава, веднаш ќе влезам, нема да се заблагодарувам ништо вечерва. Во секој случај сметам дека секој еден човек се раѓа со ѕвезда на челото и секој човек си бара парче мрак небо кај што може да се свети до крајот на животот, додека мракот не ги проголта, нели тие ѕвездите, како што ги голта соништата, како што ги голта еве овој дечко во одлори во мракот, нели таму како и слично. Меѓутоа, мракот покрај тоа што голта и раѓа многу некои многу интересни работи. Една од работите за кои што ја сакам да зборувам е тоа уствари дека мракот раѓа вештери и вештерки, што се покажа еве вечерва, бидејќи сметам дека и да бидеме на чисто, кога зборам вештери и вештерки, мислам на вешти и умешни луѓе, не мислам на страшила овие од приказнива, така што мракот кај нас раѓа вештери и вештерки, кои што сами си се борат за своето парче, нели небо, родени си се со ѕвезда на чело, секој сам за себе, и сите ние, како и ликови од овие приказнива, ќе исчезнеме еден ден, исто така во мракот. Иначе, дедо ми беше тој што викаше, секој си се раѓа со ѕвезда на чело. И затоа, еве, дојде време да кажам јас нешто за себе, па би сакала да ви кажам, јас кога се родив,
Тетка ми со плачење дошла дома. Страшно да ја кажи, тажната вест, еве, трето па женско, пак момиче се роди. Катастрофа, ужас. Арнама, јас имам две постари сестри кои што одлучиле да бидат тие добрите наречнички и тргнале да се борат за мене. Како ние ќе го сакаме, бла бла бла. Бидејќи сметам дека во животот нели се е избор, и дали ќе мразиш некој и дали ќе сакаш, они сите одлучиле дека мене сепак ќе ме сакаат и покрај тоа што сум трето па женско. Татко ми се налутил, одма е избркал тетка ми. Катастрофа, нема врска, баба ми ова сето ми го кажуваше. Иначе јас бев едно такво мало црно, многу црно, значи едно исклучително досадно дете, љубопитно, што да ви кажам, се ме интересираше. Значи се и машки и женски работи, и за стари и за мали, за се ме интересираше. Многу сакам да пеам нормално, да играм, да имитирам, мислам не знам зашто, али ете. Многу сакав да го поправам часовникот, да го расклопувам часовникот на дедо ми го ставам натре, сакав да летам на неговиот бастун, пошто тоа беше исто лудница. Меѓутоа, најмногу од се ме интересираше неговиот кларинет. Ама кларинет, тоа ти е машка работа, не сирот женски кларинет. Како и да, кларинетов, дедо ми го чуваше во една паларија, завиткан во една шамија, пошто беше стар и не го свиреше често, и го имаше расклопено, го чуваше во таа паларијата, завиткан во шамијата на баба ми, качен на горната полица во еден шифонјер, таков стар крцкав, во тоа едно мало тесно ходниче до пенџерчето кај што живеевме. Иначе живеевме на двоспратна куќа, седум луѓе, едно ВЦ, ужас. Значи, тука има многу други приказни, ама за тоа друг пат, нели? Иначе, by the way, ако порано било огништето тоа што е, значи, сршта на семејството, јас денес сметам дека нужникот е тоа, бидејќи таму се мешаат сите течности и таму се ствара една алхемија. Како и да е, во принцип, значи, таму го чуваше дедо ми, во тоа шифонирчето горе, во шкафчето, во завиткан, и ќе викнеше, Верго, дај гарнетата. Баба ми се викаше Верга, јас сум на неј закрстена, ама малце по-модерно, Верица. И баба ми ќе ја донесеше гарнетава, дедо ми ќе почнеше, ќе ја расклопвеше, ќе ја одвиткаше ко бебе од таја марамата завиткана и се, вака верче се прави, ми објаснува. Овај дел ќе ја склопиш со овај, овај, со овај, после пискава ќе ја земиш, ќе ја навлажниш со плунката, а ти мора тоа да вибрират, нежно се јазди, кога се за, ќе дувниш и... Јас воодушевена, мислам, како да ви кажам, звук! Кој ќе ја фатеше, иначе заборев да кажам, дедо ми беше, мислам, покрај тоа што тешко го прифати фактот, дека нема да има наследник машки, бидејќи татко ми беше исто едно машко, јас, нели, женско. Беше многу интересен човек, знаеше, покрај тоа што свиреше кларинет, знаеше да куша ако те касни змија. Значи, вештер, прва лига. Куша значи бае, ако те касни змија. Идеја сите кај дедо ми, животни, мислам, носеа луѓе, све тоа, он тоа завршуваше работа. Вештер. Умешен, вешт човек. И покрај тоа, значи, он раскажуваше такви приказни луѓе, јас сум порасната на неговите приказни, на тоа усно раскажување. Тоа беше магија, значи некој си момчиња со сонце на челото, девојчиња со звезда на градата, не знам, три вештерки и келави што чуваат, некаква си круша што дава бесмртност и такви ствари. Тој и Орсон Велс, значи стварно ви кажувам, не заради ништо друго. Значи, он не раскажуваше, он те земаше и те ставаше во приказната, он беше дел од приказната. Секаде тој и неговата гарнета беа дел од сите приказни што ме ги раскажуваше, бидејќи секојаш која ќе имаш нели свадба, гозба, што и да е на крај, обавезно дедо ми, кој ќе викна за свирење, дедо ми гарнетата таму. И сега, за да ми докаже, он стално му праќале нели баклава, тепсија со баклава, ама Ернест, кучевот комшијава Насте, стално ќе ме турнеше тепсијава, јас никако да пробам, ама нема врска. Просто беше таков раскажувач, што дури кога знаеш дека не е можно ова, ти одлучуваш да му веруваш. Многу му завидувам заради таа негова умешност, како и да, посебно вечерва. Ама, и да се вратам кај гарнетава. Гарнетава на дедо ми,
ми кажува, вака ќе се прави, така се прави, викам, добро бе дедо. А јас бев, значи, многу досадно дете, кога ќе почнев, мислам, нема врска машко-женско, кога ќе рече, дете, сакам, брате, и сакам, иди справи се, и јас не се откажував. Упорна бев, сакам, дај ми да дувнам, дај ми ја гарнетата, дај ми ја, дај ми ја. Еве ти ја нами, вика, дувни. Јас, дете, ко дете, фаќам гарнетата, вадам тон. Значи, оп, му се насмејам у тето на дедо ми, вика, свириш, не плаши му се, вика, дајде. Значи, пази само, вика, значи, да не ја сгазниш, зашо ако ја сгазниш, мој да те касни. То му важеше и за змии, и за гарнета. Добро, како и да е, јас воодушевена, дедо, викам, ко ќе умриш, мене ќе ми ја дадеш гарнетата. Не знам, стварно не знам што го навреди повеќе, дали тоа дека го подсетив дека ќе мора да умрите еден ден, или дека сум женско, вика, ше, бегај мори, вика, дај, тука, кај си видела ти женско на кларине да свири, нема шанси. Ла, катастрофа, ама и јас не бев дете кое што се откажу, викам, а имаше вакви едни хитлерки, стално ќе ме направи, а сем прасен, а дебел беше, немаше шанси да ме бркат, брза, ки избегам, го проведе катастрофа. Баба ми беше миротворецот меѓу нас, значи, таа, стално ми го спасуваше газа да не јадам кјотек. Како и да, баба ми исто беше вештарка и тоа морам да... Она знаеше такви едни надприродни ствари, работи. Например, милион пати ми има кажано како се прави машко дете. Значи, милион пати ми кажа дека милион пати и кажала на мајка ми, а мајка ми не послушала. Нема врска, вика, значи, верче. Длабоко во ноќта, кој е полна месечина, малце зајадена, тоа ќе легниш со машти, со гумени чизми. Значи, морам да бидам, ова со гумени чизми можда е производ на мојата фантазија, значи, окей, ама, све ова друго проверено од прва рака, ви кажам, ќе легниш ова, све тоа, значи, проверено. Како и да е, баба ми, знаеш дека имам слабост кон овој кларинетов на дедо ми, кога ќе не беше тука, дојди ќе ми го даеш. Лепота. Свирам јас на кларинетот, ваѓам тон, ова, она, почнав песни да фаќам. Не виткај се, совче не крши се, како змија низ тревата, лудница, баба ми пеј, јас свирам, супер. Не знам, 8 години, некое лето, вака како сега, при крај на летото беше, одеднаш, сваќам дека сестри ми, овие моите две наречнички, кои што цел живот ме бранеле, порасна, не идат појке во мало, кај шо играме, кај деца, во, мислам, катастрофа. Одеднаш се најдав сама, морам сама да се справам со овој светов. А деца ко деца, сурови, нели? Одам во мало, таму кај мене, ме гледат тие таму, Мара и Славка, беа главни, тие има уште две сестри, Јовка и Данка, и за разлика од нас има екстра веце. Тие има полски клозет, значи, пошто многу луѓе исто. Не беа со едно веце. Ме гледат, ме гледат, шо е мор, дојде, нема да играш, нема да играш. Кај се сега сестри ти да те бране, да? Две РКВ, ште РКВ, ште... Катастрофа, викам сега шо прам. Значи, викам, диско се бе, диско се сестри ми и не да ја одиграм, да ја гледам. Како реков диско, на Мара штрк и свет на очите. Викат, леја, колку добра идеја, ајде да направиме диско. Ја, супер, дадов идеја, добра, значи, во игра сум, нема вез, правиме диско. Шо треба за диско? Локација. Локација, полсково веце од Мара и од Славка, тоа имаше два излези. Значи, едниот беше до игралиштева, кај шо... Влег вев ми, ние сите се мешаја таму течностите на сите нас, алхемија, нели? За да не губиме време, да се враќаме дома, се до тоа. А од другата страна, исто се отвараше вратата, но имаше две резиња. Можеш и однадвор и однатре да го затвориш, пошто тие се користеа од позади куќата, таму има еден тесен пролаз. Како и да е, викат, кај Нужников, таму правиме просто диско позади. Феноменално. Шо треба? Постери. Добра, викам, јас одам дома, одма гледам таму од сестри ми што останало, што не виткале книги, некој Тина Тарнер, на све. Собрав и ги носам постериве, стигам до Нужников, дај ни ги, ние ќе ги залепиме, так го затворија резе, стојам во гомнава, гледам, ништо. Добра. Друго, викам, имам, ќе донесам кугла. Имав таква диско кугла, што ми ја остаја сестри ми, пошто почнеа да одат во реална ни диска, и јас ја кугличево,
кум, све донесо, све што можев од дома донесо. Ама никако да го пречекорам ова просто дупкава со гомнава, никако да влезам просто таму позади, кај што се спрема диско. Али нема врска, јас упорна бев. Тоа е тоа, викам, мора нешто, Верице, мораш да смислиш нешто, значи викам, да ви се плюкнам во диското без музика, ако ме пуштите, викам, има да го донесам кларинето на дедом и ќе ви свирам на отварање. Штама. 3 секунди штама. И гргна да се смеја, како не, мамиш, нема да врска, вирка, вештерка, ова, она. Ак не го донесиш, ми вика, кларинето на отварање, нема чанси да влезеш максимално можеш вратар да бидиш, е не тија кабината. Вецето? Добро, викам, во ред, готово. Одам дома, се потам, мислам, сега што правиме. Нормално, одам кај баба ми. Викам, мајче, викав ме баба, мајче, викам, бабе, кларинетот, ако може да го земам, но вамо таму, кога разбра баба ми за шостан ми збор, дека кај полското ВЦ од Мара и од Славка правиме дискотека, дека, оу, шанси немаат, ти не знаеш, сестра, ти таму имат паднато во гомнена, да немаше кој да извед, ќе се удаеше, таму имат гомна, јас да паднам, ќе се удам, не пак ти. Катастрофа. Жими све ви кажам, зовам, ако е сестра ми тука, мојте да прашате. Реков дека нема да кажам која, две имам, така да... И... Неа врска, викам, добро, од баба ми овој пат нема шанси, ништо, значи помош нема, не добивам. Морам некако да се снајдам, не спијам со ноки, не длабоко во ноките, ноки беа во прашање, мислам како да ви кажам. На крај викам, нема насет, значи... ќе го крадам. Жими се, ќе го крадам. Одлучив, ќе го крадам. Просто, ако не го украдам, не мислам готова, во гумна сум секако. Да се иселам од малава. Толку. Легвам да спијам, чекам сите да заспијат. Ужас, нормално, наситим се мочат, хаос, нема шанси да заспијат. Чекам. Одеднаш слушам, татко ми хрчи, дедо ми хрчи, сестри ми окей спијат, мајка ми ништо се. Викам, добро, сега е моментот. Слегвам долу поскали, на втор спред нас не беше собата, слегвам поскали, одам полека да не крцнам. Туку го слушам, дедо ми зборвит, со некој зборвит. Дзиркам вака во ходникот, го гледам, стојат на пенџери под зиври, да, и викам, како цедикат бе комшија магарето. Викам, сега ли најде без змија да го касни, да муевам и нема врска, окей, добро. Чекам се потам, стојам, викам, нема назад верице, ова готово, мораш да го заврши. Магарето вака, сиво, такво, Ѓурѓа, не знам шо, дедо ми промрморе нешто, така си кушаше, не мораше да го видит нели објектот, само доволно беше да знае, или субјектот, пардон, доволно да знае шо, и готово. Чекам дедо ми оди се измоча, легна, чекам да захрчит. Никош појке не сум се радвала на неговото хрчење. Оти то ми помогна некако да се приближам до шифонјеру, кој шо бај да ви многу крцкаш. Стојам, викам сега, нема назад. Значи мечка страф, мене не страф. Верица, тргни. Тргнав по тоа ходничето, немаше нешто, 2-3 метра беа во прашање, ама ко цела вечност ми изгледаше, под стапалки, под оставам, дури не стигнам. Отварам на секој хрчење од еден. Отварам полека, нели, го отварам шифонјерот, гледам паларијава. Ја гледам, шо да правам? Значи, сваќам дека овој кларинетов е просто мојот мост, разбираш, преку ова дупкава од гомнава, за да стигнам до целта. Верице, викам, страф, не страф, грабај го грабнав кларинетов, се качвам горе, срцево ми чукат, катастрофа, цела ноќ не спијам, пролив, значи како да ви објаснам, страв, возбуда една неверојатна, ко вечер во нешто отприлика, али нема врска. Викам, добро, го зедов, станвам са бајлето, ни јадам, ни млеко пијам, ништо, завршив шо имам во нужникот и викам, одам, јас имам работа, нешто, излегвам. Пред дискотекава, пред ВЦ-во ме чекат сите, Мара, Славка, Джули, Весна, ги викнали Тони, Пецо, сито, друга мала, значи, нема, викам сега само кларинетов да не ми издај. Дојде, викам и го носам, штрак, го монтирам како прав професионалец, ја водерам пискава, дувам, не виткај се совче, не крши се. Пуф, ова врата, вака, штрак, се отворат пред мене,
поминав. Поминав, го пречекорив ова, нели, дупкава, влегвам внатре, лепота. Значи, диско, лудница, малце мириса, че нема врска. Плакати ви изналепени, куглава се вртит на еден рибарски конец, тука клани трупчиња место сепареа, смоки, соленки, сок, све. Се шизит, јас звезда, значи, како да звезда. Сите саке да дувнет кларинетов, никој немој, само јас им кажам. Абе, кралица на вечерта. Тргвам, си одам, готово, срекна се, одам, викам, готово, помине, само да го вратам уште и толку. Тргвам по улица, се враќам на кај дома, гледам полициска кола. Значи, дома паркирана полициска кола, нормално. Јас го фрлив кларинетов, ко змија ме касна, ко та, мислам, лудни, страшно. Сеја шопра. Значи, мисле дека некој не ограбил, како и да е, сватиле дека само кларинетов го нема, значи, јас секако сум гумна. Шо да правам, се вртам, го гледам Ернест тука нешто, вртица опашката, го зедов кларинетов и го скрив кај него во куќерка. И Арнома, баба ми, само што ги спраќаше овие полицајци, ме гледат. Викам сеа, толку беше, готово, ке кажете. Се вртам низ дворов, шо ке правам, како шо да правам, на крај сватив дека просто не можеш да избегаш, бе, тоа е, мораш да се соочиш. Со шо и да се десело, можеш да се соочиш. Одлучив да влезам. Викам, вредеше. Значи, вредеше ова и да ме убијат, вредеше. 5 минути слава позади нужникот на Мара, лудница! Влегвам натре, брзо сконтав дека не ме издала баба ми, фала и многу за тоа. Ама дома хаос, дедо ми на косреше, најжен, сафрите кренати, значи ужас се карат со татко ми. Татко ми му га, овај вика, керки ти ми го украдоја, нешто ужас, дедо ми. Татко ми га, шо зборвиш, ти болен да не си почна да заборавеш, те носи ме на доктор, ти мене. Ужас, значи мајка ми претурвит по куќава барет, пошо мислит, исто ко татко ми, да го ставил негдека и заборел. Баба ми ме гледат мене, викат, слушай, значи, ти реков, некој магија ни имам направено, го имат земено, магија да ни направит. Јас стојам како вака гула посраница, ме гледа дедо ми се вика, тако имат украдено, та. Во истиот момент, дете ко дете, викам, дај само нека заврши твој хаос, викам, дедо, а бе Ернест да не ти го зеде кобаклавата што ти ја земаше. Ката ужас. Дедо ми, му текна не беше глуп. И со трчање, бос прв пат го видов, стои кусру кило, имаше тие хитлерките вака. Со трчање, право во куќарка, Ернест го најде кларинетов и стрела, ќе ме убие, готово, да не беа тоа штатко ми, мајка, сите да не беа дома да ме спасат, не знам што ќе се десеше. Како и да, спасив жива глава, ама кларинетот душе наш не го видов. Дедо ми си одлучи да му го дајат на брачет ми, кој ше беше 12 години постар од мене и единствено машко. И му го даде, нема врска, тоа е. Ми го скрши срцето, мислам искрено преме муавет, ама добро, нема врска, викам окей, кај брачет ми е, ќе одам со баба ми, ќе ми дајат, ќе посвирам, тоа е. Следниот ден, ојме, или не знам дали беше следниот, некој од деновите, ојме со баба ми кај тетка ми, јас нормално прво, кај брачет ми внатре, тој и онака, викам, 100% ќе ми гледат, се ми даваш и алкохол да пробам, пиво, цигари, тој ми даде да пробам, викам за кларинетов, нема шанси, обовезно ќе ми гледат. Влегвам и почнам. Дај ми го кларинето да посвирам, дај ми го нешто, бегај да мајдо. Ве дај ми го, јас упорна, досадна, значи не се откажувам, рајда, ќе ми го дајш кларинето и готово. И ми го, ај би излези од тука, го продадов. Австралија, ќе ми требат пари. Јас мислам дека тоа беше за мене најтешката и прва загуба, како близок човек да се изгубил. Катастрофа, ми сврли од соба, плачам, не, значи готово. Разбираш кларинетов, нема никош да го видам повеќе. Ужас. И си ојме со баба ми, едва и него, не знам како и кажав, не знам, катастрофа. Стигнавме дома, мене кого магла ми е се то, то дедо ми, не знам и нему како му кажа баба ми, полуде, значи, ако ова беше другово лудило, ова беше екстра. Спремен, готово, ќе го убиват брачет ме ќе му убиват мене, пошо кажав. Јас, джабе, мислам, може и да ме убијат, тоа ж стварно. Тоа беше, јас го изгубив кларинетот, мојот сон, разбираш, јас сонував дека ќе свирам на кларинет. Како и таа цела ноќ
плачам, плачам, немаше шанси, нешто ми ни синтезайзер, ке ти купам ова, ништо, нема шанси, плачам цел ден, цела ноќ, и ете го дедо ми, идат под зиврите, верче, не слезе да ти раскажам приказ на денеска, јас го игнорирам, значи не можам да го гледам, многу ме нервираш. Добро, верче, слушай, ти кажам, јас викат, тебе ќе ти кажам како се кушат од змии. Кој ќе умрам, да знаеш дека ти ќе го наследиш марифетот. И да знаеш дека не е важно шо имаш в гащи, туку шо имаш в гла. Тоа беше најмудрата и најпаметната работа што ми ја кажал било кога дедо ми. И тоа се го врза в крпче. Значи, стварно не е важно шо имаш в гащи, туку шо имаш в гла. Пошто луѓето не е важно дали се машки, женски, втори, деца, трети, деца, не знам шо, туку важно е шо имаш в гла. Дедо ми си го одржа ветувањето, ми кажа, и сега, пошто е, нели, сме длабоко во ногите, јас решив да се соголам и да ви кажам уште една вештина. Знам да кушам, ако ве касни, змија. Така да, се надевам дека нема, ама ако ве касни, да знаете кај да се обратите. Па се надевам дека ќе го касне некој змија вечерва, после ваквите разговори. Сега тие што не беа заљубени во Верча, секако се, после оваа приказна. Нашата следна раскажувачка е Илина Арсова. Илина Арсова, кралицата на Лагадин. Инаку Скопјанка која што се пресели во овие прекрасни краишта. Илина е планинарка, значи, а потоа е првата жена која што се качи на Монт Еверест, меѓутоа првенствено е уметница, качувачка, авантуристка. Многу се воодушевувам за сите работи кои што ги прави. И вечерва ќе ни раскажа некоја приказна за длабоко во ноќта. Ајде да видиме. Издржав. Фала, да, еве како што ме представи, Румена ќе се представам јас. Значи, прво ме знае луѓето како уметник, па после тоа како планинар, па на крај како активист, па сега ми викаат, а чекай, ти знаеш и да црташ. Да, пред да почнам со приказната, всушност ќе ви расказвам една љубовна приказна, мислам, дека и може би за една од највисоките доживеани длабоки ноки што сум ги доживеала во животот. Но, иде накратко дека има тука повеќе личности може би во мене, значи со спорт се бавам од млади години, тоа благодарение на моите родители. Тоа е многу битно кај дете да се развива правилно, многу е добро да се практикува спорт, затоа што се учи доста и за работни навики, за дисциплина и така натаму. И сега во нашата земја, значи јас сите, тоа е спорт, тоа, во тој дел сум спортист или ако може да се наречам авантурист, пошто кај нас планинарските спортови допрва се категоризираат како спорт, не ни постојат како спорт, а најмногу тоа се должи на тоа што имаме отсутство на надпревар. Немаме ние тука во рингот со кога да се надпреваруваме со планината, не можеме да се надпреваруваме, многу е појака од нас. И единствениот противник всушност сме самите на себе си, самите со себе си или самите против себе си, како што ќе одберете. И сега тоа е за спортското, значи се е супер, ама по ликовна линија си имам и боемска жичка. И тоа е многу убаво, всушност, дека успевам да направам еден прекрасен спој помеѓу планините и уметноста и тука да се реализирам, всушност, преку планините, да го допрам врвот не само на планинските врвови, него и во ликовното творештво. Да, ќе ви раскажам, всушност, една приказна што не е ефективна никако подруга, освен, можам да наречам, тоа се необјавените редови од дневниците. Оние што на класично интервју не биле споделени. Румена беше може би една од првите што ме праша, чеке малце, окей, чувството, како е на Еверест, а сите го слушнавме, го кажавме, ама кажи ти како беше сексот на Еверест. И да, би сакала стварно споделам и за прв пат со вас дел од тие редови необјавени од дневниците.
И за да стигнеме до главното, всушност морам да ви објаснам како се одвива една таква експедиција како што е Монте Еверест, што мене ми се случи во 2013 година, како прва жена од Македонија, да. Значи, станува збор за експедиција која што трае 2 месеци. 53 дена сме на висина над 3000 метри. Тоа не е нормално чувство за нашето тело, никако. Баш кога се случува пролет, кога природата се буди, се будиме и ние. И... Значи, јас не можам само на тебе да се верувам какви све мисли ми проаѓаат низ глава луѓе. Кај што луѓе се гушат, немаат кислород, јас бев жедна за флерт. Ама никој не ти дават. Значи, се чуваат луѓето затоа што било лошо за климатизација и дека може да ти сиеме фишок енергија. А јас се чудев од кај толкова сила имам и на тоа да мислам и другите работи. Значи, јас еден сосема нормален живот таму живам. Значи, сега да продолжам како се одвива експедиција. Први три недели ние се движиме од некоја почетна точка на 2300-400 метри до 5300, каде што ни се наоѓа базниот камп. И сега заради аклиматизација, транспортна опрема, едно друго сето, тоа трае многу долго. Ние три недели одиме нагоре само, тоа е пуно работно време, значи по 8 сати во денот ние одиме за да стигнеме до базниот камп. И сега тој базен камп за многу луѓе е главна дестинација, а за нас допрво тука тргнува планината. Уште цел месец нагоре ние имаме да искачуваме планината. Е сега на базниот камп, значи базниот камп нас ни представува едно импровизирано живеалиште со шатори, каде што сите, значи експедиции кои што дошле да се искачуваат на Монте Еверест од цел свет се таму. А само да не заборавам да ви кажам дека само 10% од искачувачите на Еверест се жени. Другите се машки. Ама тоа се бомбони. Абе, чиша нива, бушави, така и кажа, сага ја, па подгорени од сонце, со маски, со наочари, со све, ама така и обличени, направени, света, целите, сите дошле тука со една цел. Да се качат на брод. И сега на базниот камп, значи имаме шатори каде што се спие, имаме шатори кои што се кујна, кои што се готви, имаме шатори кои што се као заеднички шатор, каде што седиме и јадеме по некој, мислам, секој пат. И тоалет шатор и по некој пат имаме и шатор за туш. На базниот камп имаме менеджер и тоа е Хенри. Хенри има 75 години. И Хенри беше многу чуден човек, значи он има многу одговорна улога. Он треба да ги организира сите шатори, дали се распоредени на секој нареден логор, дали имаме доволно опрема за неговиот тим да може да напредува по планината. Исто така он е одговорен за кислородот, он, да имаме сите кислород и да не снабдува со временска прогноза. Е, сега Хенри многу тежок човек за тоа што он пола живот го поминал у планина. Верувате, значи еднаш да се качите на планина, вие дома не се враќате ист. А не па 6 месеци во годината, како што мене ми се собира да поминувам, јас во такви екстремни услови на редот кислород, значи таа социјална, тој социјален момент, кога се вратите дома во цивилизација, верувате, не е ист. Е, сега Хенри поминал еден мандат добар, неколку ствари во планина и не можеше секој да му приде да разговара со него, ама мене некако ме засака, затоа што знаеше дека сум од Македонија и најверојатно ќе знам да играм табло со него. А он научил игра табло у затвор. Зашо шиткал и лези за на експедиција. Јас, значи, на 5350 метри на базниот камп си живеев нормален живот. Одев кај Хенри, сиграфме табла, виски пиевме. И јас обавезно обседната стално со тие љубовни дилеми кои што си ги носам со себе низ животот и стално му раскажувам. И он па едно време ми вика, абе, Илина, па ти многу комуникативна, вика, во кампов сите те знаат, веќе по име, и многу симпатизири, веќе имаш од сега, а ја удам, барам нешто, во една...
Значи во еден наврат, во една прилика на еден другар сум му пишала порака и за ова, значи специјално за вечерва требаше да се консултирам со сите што сум им пишувала. Па во дневниците да читам што сум запишувала, затоа што тие работи не сум ги објавила. И во една прилика на другаров сум му пишала: "Не ме буци, ништо нема ни за пушење, не се наоѓа." И сега од базниот камп одиме нагоре. Јас стварно се чудам од каде таква енергија имам. Значи, одам и горам. Нема врска. Сега како што одиме нагоре, тука има многу приказни, ама од PMS на 7000 метри до мучање во шише за да не излезете надвор од шатор и така натаму, ама јас еве ќе се задржам, значи сепак на мојата љубовна приказна. Хенри не ги оправдуваше моите симпатизери, никако, не им даваше ни да дојдат у кам кај нас, а он па сакаше да ми навести некој од тие негови пријатели што качуваат планин, као добри, ама сите беа 50 плюс, нешто така се. Не ми одговараше тоа. И уште одиме нагоре на 8000 метри, тоа се вика мртва зона. Значи на 8000 метри има само 30% од кислородот што нас не е потребен да живееме. Јас уште се самарам, значи дури Хенри ми вика, значи Илина, мислам дека не е момент, вика. Вика, не знам дека, значи, си го одбрала Еверест, вика, малце ризично си ти да си ги решаваш твоите љубовни проблеми. Затоа што ние заклучивме дека јас кога ќе сакам да баталам некој дечко, да го оставам, јас одам у планина оствари. И ќе отидам на експедиција 2 месеци и се надевам дека за тие 2 месеци ќе се оладат работите. И кога се вратам, ќе ме заборави, нема веќе да мора да се замарам со тоа, ќе си продолжам со мојот живот. И уствари, јас одам на експедиција, подсвесно, кој секој пат, кој ќе му најавам на некој дека се спремам за сериозна експедиција, меѓу другото, како изговор го користам тоа дека сакам да се раздалам, најверојатно. И така, значи Хенри заклучи дека јас си грешавам проблемите љубовни на планина. Е, сега што станува да докажам, значи сигурно ви интересира и за планинава. Во горните делови, како што одиме нагоре. Како што одиме нагоре, значи теренот станува се по-стрмен. Веќе од 6000 нагоре, тоа е друга планета. Веќе се по-заледено, се по-опасно, се по-студено. Мора да се има стварно голема концентрација. Јас сум друг човек, на планина сум друг човек, доле сум друг човек, таму горе мора стварно да се внимава. Мада ова Боемскова не умира ни без кислород, не умира никако. И самото тоа, значи, од која ќе се заврши целата аклиматизација, од која сме поминале веќе поголем дел од планината, затоа тоа трае толку долго, веќе доаѓаме до горниот дел од планината, кај што е science fiction, значи, само да излезете од шатор и да тргнете на кај врвот, треба да се, значи, имаме, облакаме еден како космонаутски скафандер. Па на него големи чизми, па појасот за осигурување, гумени чизми, па шлемови, очари, маски, кислород, дерези тие, копачките што се користат за мраз. И тоа е таква една еуфорија како пред испит. Останали уште 900 метри да врвот, тие 900 метри се 99% од експедицијата, дали ќе се качиме на врвот или не. И прекрасно чувство, да, супер, и тоа на многу наврати сите новинари кај што ме викаа по интервјуа, сите тоа ме праша како беше чувството на Еверест. Во ред, да, многу убаво чувството, збир на емоции, возбуда, страф, среќа, се испомешано. Се тоа супер, ама ја уште си ги лечам сеа проблеми, бе чеке сеа, дали да се вратам кај него, дали да го оставам, а другиот па ме чека, шо да правам сеа со него. И така, послегување, посимнување од планинава, значи успеавме, се качевме супер. Во една прилика нова, кај другар ми Антракс, сум пратила порака, значи нешто има десено меѓувреме сигурно.
сум пратила порака, еве жива здрава, се качив на врвот, супер, се симнуваме, се враќам дома наскоро со нови орални способности. Не, самата не можам да си се насмеам. И се симнуваме, тоа е исклучително тежок ден, значи преку 20 часа одење, 3500 метри надморска висина се поминува во тој ден и се симнуваме конечно до тој базен камп кој што е да речеме безбедно место да преноќиме. Една полна месечина длабоко во ноќта, да не можеш да заспиеш, го осветлила целиот шатор. Го осветлила целиот шатор, не знаеш сега дали од светлинава, дали од возбудава, дека претходното утро сум била на врвот на светот. Всушност тоа е достигнување на една животна цел, достигнување на еден сон. Навистина, чувството многу убаво и од сето тоа, и од светлината, и од месечината, така, длабоко во ноќта. Јас си пишувам во дневникот, сум си ги запишала следниве редови. Не ми е тука сега дневничево да се подсетам, ама... Зошто? Пробувам да разберам зошто повеќе сакам да поминувам време во планина, него со дечко. Прво вика, планинава, не ми се лути ако одам на друга планина да се искачам. После викам... Планинава цело време си игра топло-ладно со мене и држи една висока, возбудлива врска. Вистина топло-ладно, таму на глечерот од плюс 15 до минус 40 може да биде. Иди снајди се топло-ладно. Вистински. И за крај третото, не ми давала никој пат да ја освојам. Само од време на време ми дава да се качам на врвот, ама никако не ми дава да ја освојам. Ви благодарам. Благодарам, Илина, за ова. Интимно на сите, всушност ви благодарам за овие прекрасни, храбри, многу храбри, исклучително храбри интимни соголувања. Уште не сме многу длабоко во ноќта, значи уште продолжуваме. Меѓутоа, мислам дека навистина содржински убаво така ја разгледавме длабочината. Работи ли мојот микрофон? Да, добро. Па мислам дека сите успеавме да ја доловиме темата. Да. Тоа што се бараше го добивме. Ве оставаме, прво, стварно сме пресрекни што сме тука вечерва. Сакаме да се, заблагодариме на Оревче што не примија вечерва. Прекрасно место на вистина, аплауз за Оревче, Оревчани. Квина Тил Квина не спонзорираа за да го направиме ова и на вистина и ним им благодариме. А ова е направено во соработка со LGBT центарот при Хелсиншкиот комитет кој што го овозможија овој настан исто така. Фала им на нив. А сега ќе го оставиме длабоко во ноќта и фала исто така на нашиот тим снимање, звук, организација кој што го овозможи. Графички дизајн, да. Сето тоа, графички дизајн. Не случајно имаме една праска во облик на месечина вечерва. И сега вечерва ќе оставиме звуците на Зоки и Бейбе да ве милуваат до длабоко во ноќта, а вие бидете инспирирани од се ова што го раскажа вашите раскажувачки. Фала многу на сите.